Тројца вработени од ТАП МАК Пробиштип фатени во кражба на 1,5 тон олово. Тие од фабриката за акумулатори викендов се обиделе да изнесат 35 оловни табли. Во намерата се спречени на излезот од фабриката, каде ги пречекале обезбедување, дел од раководството на фабриката, а подоцна и полиција. Нелегалните активности на вработените најверојатно прво биле следени на безбедносните камери, пошто е организирана и заседа во која тие влетале заедно со подготвените оловни табли. Од полицијата го потврдуваат случајот, но повеќе детали во моментов не се соопштуваат. Екипа од полициската станица Пробиштип интервенирала на обид за кражба на олово од фабрика во Пробиштип. На лице место се фатени три лица. Во тек се активности за расветлување на случајот, пошто ќе бидат поднесени соодветни пријави. Кратко информираат од СВР Штип. Според информациите на ТВ Стар, ова не е прв пат овие лица да бидат сомнителни за кражба на олово од фабриката. Нивните имиња најмалку уште неколку пати се споменувани, а еднаш дури и се затекнати при продажба на олово во откупен пункт, но поради неможноста да се докаже потеклото на оловото, тие поминале неказнето. Веројатно и сега оловото било наменето за некој од откупните пунктови, но овој пат вработените немале толку среќа. Според цените во откупните пунктови, 1 тон олово се плаќа од 1000 до 2000 евра, што значи дека за тон и половина пробиштипјани можеле да добијат 1500 до 2500 евра.